Рок-симфонија под отворено небо на камерниот оркестр на Битола. Концерт на мандолинскиот оркестр и мешаниот хор при Куцких Наумов. Викендов – традиционална изложба на олдтаймери. Предавање на тема – фотографијата и стварноста. Концерт на Харис Джинович пред битолската публика. I paid my dues time after time. I've done my sentence. Љубителите на добриот звук во рамките на Битфест има можност да ги слушнат најпопуларните рок хитови во изведба на камерниот оркестр на Битола и солистите пред многобројната битолска публика. Тие го изведоа концертот насловен како Рок симфонија, најголемиот проект досега на камерниот оркестр. Легендарните рок стихови беа испеани од Гьоко Танески, Наде Талевска, Бојан Стојков, Ирена Димовска, Нико Георгиевски. Навистина чувството е прекрасно. Предизвик нормално дека е секогаш кога настапувам со камерниот оркестар и со моите колеги од естрадата. Значи, прво најбитна е енергијата, јас би рекла. Сите сме огромни љубители на рок музиката, некои ја изведуваме, некои изведуваат поп, некои изведуваат класика, меѓутоа сите се собравме во име на љубовта кон рок музиката. Секогаш предизвик пред битолската публика и секогаш предизвик со камерен оркестар, затоа што обожавам во живо да пеам. И обожавам предизвик која се во прашање песни како што е Show Must Go On. Значи, многу тешко тешко е да се испее во оригинал интонација, но ете јас смогнав сили го направив тоа. Пред се е огромна чест и задоволство што бев дел од еден ваков концерт, бидејќи нели повеќето, да речам 99% беа битолчани, само јас и Гјоко така аутсайдери да кажам. Огромна чест е дефинитивно што ја добив таа покана. Многу ми е драго што ите успеав да го изреализирам тоа за мајки ме предвид, дека нели има мало бебенца, да дојдам овде и да настапам. Ова беше на вистина едно прекрасно искуство и би рекла, оркестаров заедно со бендот звучеа светски. Јас мислам дека сите овде што пеевме на некаков начин почнахме со рок и го слушаме и нормално дека е голем предизвик, поготово со Владе. Владе има секогаш некои интересни идеи. И така да мислам дека ќе живее. Многу е важно да живее концертот. Значи да имаме концерти, да го гледаат и други, не само едноставно да се изведе на Битфесто. Мислам дека ова беше мојот омилен досега концерт со битолскиот камерен. Досега е трет поред. Се надевам дека ќе има и повеќе и подобри од ова. Прекрасно се чувствував, енергијата беше воздигнувачка. Гори уште душичката, гори, да. И мислам дека ќе види многу подобро надаме. Публиката во Битола покажа голем интерес за рок-операта, која го преполни просторот на пациото, собирајќи близу 1000 гости. Битолската публика знаеше да даде прекрасен одговор со огромни аплаузи и вистинска забава. На крај, заблагодарувајќи се на камерниот оркестар и изведувачите со зборовите «You Rocked». Во рамките на Битолско културно лето беа одржани два концерти кои ја воодушевија битолската публика, и тоа концертот на мандолинскиот оркестар и мешаниот хор при Куцтив Наумов. Пред битолската публика мандолинскиот оркестар ги изведа композициите на Шуман, Бокерини, Брамс, Николовски, Трајковски, Монти, Штраус. Концертот беше под диригентска палка на Нико Наумов, а солист на истиот беше Ивано Филе. Во концертната сала на Завод и музеј беше одржан концертот на мешаниот хор при Куцтив Наумов. Тие одржаа целовечерен концерт во рамките на Битфест. Концертот под диригентска палка на Љубомир Трифуновски ја воодушеви многобројната публика. Беа изведени композиции на Мокрањац, Бадев, Архангелски, Скаловски, Брел, Чарлс, како солисти на Стапија, Рената Николовска и Силвија Танасовска, со пијано придружба на Марија Шамовска-Бучаковски. Во рамките на Битолско културно лето и оваа година ќе се одржи изложба на олдтаймери. Истата стана традиционален дел од културните манифестации на фестивалот, а на неа учество можат да земат автомобили кои се постари од најмалку 30 години. Минатата година изложбата беше масовно посетена од нашите граѓани, како и многобројни туристи.
На изложбата имаше изложено над 50 возила, да рече си сите македонски градови, но и гости од Србија, како и минатата година. И годинава програмата поминува одлично и засега се пријавени над 40 возила. Фестивалот на олдтаймери е дел од програмата на Битфест, а во организација на Сдруженијето на љубители на стари возила, Олдтаймер клуб Ретро Фрикс од Битола. Клубот е ново оформен олдтаймер клуб на собственици и љубители на стари возила, олдтаймери, јангтаймери, кастом преработки и така натаму. Формиран е во 2012 година во Битола и засега број 20 членови во Битола и уште 10 во останатиот дел од Македонија. Во Центарот за култура, во организација на фотокино клубот од Битола беше организирано предавањето «Фотографијата и стварноста». Предавањето беше со цел да ја проблематизира идејата колку фотографијата ја отсликува стварноста. Па, фотоклубот веќе 3 години сме неизоставен дел од Битфест, така и оваа година, со наши проекти поврзани со нашето работиме, со нашата дејност, фотографијата и филмот. Овој пат стрикно се однесува на фотографијата. Организиравме едно предавање со професорот Сашко Детиилов од Кавадарци, искусен фотограф. Предавач на истото беше професор Сашко Детеилов, дипломиран професор по филозофија и долгогодишен искусен фотограф од Кавадарци. Околу проблемите за дали тоа што го фотографираме, дали може на вистина да го представи тоа што го гледаме или пак тоа е само представа од тоа каква е техниката. Практично проблем кој засега од антиката, дали луѓето можат тоа што го гледаат и да го представат, дали реалноста може да ја отсликаат. Која е тајната на добрата фотографија? Ох, искуството. Што повеќе искуство, тоа повеќе знаење и за фотографијата и за проблемот, за стварноста и така и се добива подобра фотографија. Фотокино клубот Битола е основан на 1 март 2012 година од група на фотоаматери, ентузијасти и професионални фотографи и представува отворен клуб за сите љубители на фотографијата и филмот. Се стреми за нивно техничко усовршување, следење на современите трендови и подигање на нивото на визуелната култура и уметност. Нивна цел е негување на фотографијата преку еден сериозен и активен пристап со обука и надградба на членовите, развивање на сенсот за убавото и давање шанса на секој млад човек својот талент да го доразвие и подигне на повисоко ниво во фотографијата како уметничка дисциплина и форма на изразување. Учеството на членовите на фотокино клубот на различни меѓународни и домашни изложби со ревијален како со надпреварувачки карактер доведоа до голем број на примени, како и наградени фотографии. Една од најголемите музички звезди од Србија, Хари Џиновиќ, синоќа пред многобројната битолска публика одржа концерт на ракометното игралиште. Пејачот, кој со својот препознатлив глас никого не остава рамнодушен, ги изведе своите добро познати хитови, меѓу кои Муштулук, Паришке капије, Рано е за тугу, Дајте вина, Пусти ме, дел од песните кои ги напиша за Жилко Јоксимович и многу други. Концертот во организација на Катин Продукција го отвори Дарко Филипович, кој се прослави како финалист во познатото шоу «Звезда Гранда» во 2005 година. Е, могу ти речи да стварно нисам очекивао оваку посеченост. Можам да кажам дека на вистина не очекував толку многу луѓе и ваква прекрасна публика, сите пеат, сите се весели. Сакам да имам солистички концерт токму овде, како мојот колега Харис. Пред неколку дена инаку ја промовирав мојата најнова песна на Гранд Шоу во мој стил и со многу добар текст, а после Битола настапувам во Хрватска. На настанот присуствуваа голем број битолчани, меѓу кои и негови пријатели од Битола. Многу сакам да види Хари Џиновиќ, како пејач.
Haris i da vam dožive to. Znači, ja sam bil na nekom prije ovih koncerti i u bivše Jugoslavije i to glavno vremeni iz Makedonskih prostori. Sve god česta čovjek, znači ovo je prava ta zvezda. Tebe me malce se podružimo zajedno. Posle ova svirka pak je se dožive. O, Hariću, neću znati da li ćeš za mnom во публиката забележавме битолчани кои решаа, копирајќи го препознатливиот изглед на Харис, да присуствуваат на концертот. Настанот беше и најава за песната која Џинович ќе отпее на македонски, а за која истакна: «Одамна сакав да отпеам песна на македонски, а и сакав на некој начин да им се одолжам на моите македонски обожаватели. Тоа едноставно морав да го направам». Песната е во фаза на изработка и наскоро ќе ја чуете.